ешалон на одредот за специјални дејствија, познатите волци, пошто следеше ешалонот составен од војници на војната полиција и изведувачкиот батальон. Од видот на копнената војска настапи ешалонот на познатите скорпи, кои ја представуваат арама на мултинационалните вежби, како и ешалонот на војниците од Кичево, така наречените леопарди. На свеченото дефиле настапија и припадниците на војното воздухопловство и противвоздушната одбрана, ешалоните од Центарот за обука од Велес и од Битола, логистичкиот наставен центар и питомците на Војната академија. Централната прослава заврши со обиколка на изложените средства со кои располага нашата армија. 10-годишниот јубилеј на арама беше одбележан и со полагање цвекиња на Слава и Планина, каде што на 18. август 1945 година беше формирана првата македонска регуларна војна формација, батальонот Мирча Ацев, што се зема како ден на армата.